Болеста син јазик се шири низ овчарските фарми во земјава. По пауза од 5 години, повторно се врати оваа болест, која се пренесува преку инсекти, од кои заболуваат овците и козите. Болеста син јазик не се пренесува на луѓето, но месото од заболените животни не се препорачува да се користи во исхраната. Во писмениот став на Агенцијата за храна и ветеринарство до Канал 5 стои. Агенцијата за храна и ветеринарство заклучно со 23 август евидентира 255 жаришта со болеста син јазик на целата територија на земјава. По појавата на првите случаи на заболени животни во општина Македонски Брод и Кичево на 7 јули. Позитивни на оваа болест се 1992 грла, а угинати се 860 животни. Официјалните ветеринари на Агенцијата за храна и ветеринарство се присутни на терен и ја следат состојбата. Болеста се шири во сите региони, а сточарите се жалат на големи економски загуби. Оние кои се болни се издвоени од стадото, се третираат со лекови и ги затекнавме како се кријат во потемните делови на трлото и лежат. Кај дел од грлата се забележуваат и отоци кај вратот и главата и отсуство на енергија. Голема штета, како да ви кажам, значи и таа овце што ќе се излечи. Значи многу тешко. А веќе имаме смртност, јас веќе имам 3 погодени, мислам не погодени, него умрени овци. А последицата која е? Последицата е значи таа овца и да остане жива, нема јагне, нема млеко цела година, значи џабе ја чуваме таа овца. Од ветеринарната комора препорачуваат редовно да се прска против инсекти на трлата, да се врши редовно чистење и дезинсекција на изметот со ларвицидни средства. Ова е трет пат како се појавува ова вирусно заболување од исти серотип, па затоа и смртноста е нешто помала од првите години кога се појави, велат ветеринарите. За угинатите грла сточарите во претходните години кога се појави болеста добива обештетување од по 4000 денари по грло, а голем проблем беше и затворањето на добиточните пазари кое следи при ваква појава на болеста. Влажното време е неповолно за одледувачите, бидејќи помага за развојот на комарците и ширењето на болеста, кое е економски доста значајно за овчарството.